Ежето во магла. Понекогаш навечер, ежето одеше кај мечето за да ги бројат заедно звездите. Ке седнеа на сувото дрво и припевнувајќи чај, гледаа кон звезденото небо. А тоа висеше на покривот точно надоџак. Десно од оџакот беа звездите на мечето, а лево на ежето. А јас ќе му речам, еве, сладко од малинки ти донесов. А тој ќе рече, самовар од настина, ќе треба некој гранче да му се фрли. Гранче од од смрека. И јас ќе му речам, и јас ќе му речам, и јас ќе му речам. Интересно, се помисли ежето. А што ако коњот легне да спие? Ке се засркне ли од маглата? Се помисли тој и почна полека да се спушта надолу кон маглата за да види како е таму, внатре. О, дури и шепиве не си ги гледам. Коњ! Но коњот ништо не одговори. Не, аре.
Еже! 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 Е-е-е! И еве јас сум река. Остави ја реката сама, нека ме носи по течението. Си помисли ежето и вдишувајќи длабоко се остави на струјата. Еже! Сосема намокнав. Скоро и ќе потонам. Одеднаш некој ги допре неговите задни шепи. Извините, рече некој. Кој сте вие и како се најдовте овде? Јас сум еже. Јас паднав в река. Тогаш седнете на мојов грб и јас ќе ве однесам на брегот. Благодарам. Ништо, рече некој. Еже, кај беше ти, еже? Јас те викав, а ти не се одзвиваше. Уште и самоварот на трем го потпалив и плетените столчина ги донесов поблиску за поудобно да е ќе броиме звезди. И си велам, еве ќе дојде сега ежето, ќе донесе сладко од малини, ти сладко од малини носиш, така? И овие гранчина од смрека, и да мирисат убаво. И кто, и со кого јас освен тебе ќе ги бројам звездите? Мечето зборуваше, а ежето си мислеше. Сепак толку е убаво, што повторно сме заедно. А уште мислеше и на конјот. Како му е таму во маглата?